Здраво! Денес, во низа на неколку чекори, ќе ви покажеме како се издава имотен лист. Имотниот лист е јавна исправа со која се докажува запишаното право на сопственост и други стварни права на недвижнините во согласност со законот. Одиме на WebQGIS порталот на Агенцијата за катастар на недвижности на Република Северна Македонија, osspkatastar.gov.mk. Натискаме Најава и ни се отвара делот за најавување, каде ги внесуваме нашите податоци за корисник и лозинка и натискаме Најави се и ни се отвара порталот за добивање на соодветните услуги или продукти од АКН, од Агенцијата за катастар на недвижности. Овде ја бираме опцијата Катастарски производи. Од подменито ја бираме опцијата Имотен лист. Гледаме дека ни се отвараат празни полиња за пребарување на имотниот лист според парцели или директно според број на имотен лист. Ние ќе се задржиме на опцијата за пребарување според број на парцела, односно бираме Катастарско одделение од паѓачкото мени, па бираме Катастарска општина од другото паѓачко мени и на крај го внесуваме бројот на катастарската парцела. Откако ќе го внесеме бројот на катастарската парцела, го гледаме графичкиот дел од мапата и дека избраната парцела е веќе маркирана во жолта боја, па кликаме на Имотен лист. Следно, порталот ни дава повеќе информации за оваа парцела, каде што го наоѓаме и бројот на имотниот лист. Па со кликање на истиот ни се отвара имотниот лист со тој број. Овде веќе ги гледаме подеталните податоци, односно кој е сопственик на недвижноста и други податоци поврзани за истата. Доколку одлучиме да го купиме овој имотен лист, кликаме на иконката кошничка, при што овој продукт е додаден во кошничката и не може да се продолжи понатаму, дали со бирање на нов имотен лист или друг продукт, или се оди во купувачката кошничка, за да продолжиме со плаќањето. Во купувачката кошничка веќе имаме опција да ја откажеме нарачката или купиме. Потребно ќе биде да се изврши плаќање во износ од 150 денари за оваа услуга. Оваа услуга се добива во електронска форма или во хартиена форма, за што се плаќа и поштарина за достава на документот.